Општина Кратово се уште ја чека времената одлука на тамошниот основен суд со која на Стојна Димитровска и нејзиниот татко Милош Димитровски име забранет пристап до локалитетот Камени кукли. Сепак пред да може општина Кратово да го преземе локалитетот во Куклица и да го отвори за посетители, објаснува за Канал 5 градоначалникот Тодорче Николовски. Ке се чека повисок суд да ја потврди првостепената пресуда по тужбата со која тие треба локалитетот да го предадат на општината. Лицето Стојна има обврска да се јавува на определено службено лице во основниот суд во Кратово секој вторник во 10 и има добиено забрана за посетување и присуство на локалитетот Куклица како споменик на природата, кое што нешто е многу значено во овој период од постапката за нас. Во рамките на парнична постапка пред истиот суд, основниот суд Кратово, имаме веќе обезбедено и добиено првостепена пресуда, позитивна за тоа во насока на тоа дека треба дотичните личности, фактички и Стојна и Милош Димитровски како претседател на Сдруженијето, да го предадат во владение на тужителот Општинска установа музеј на град Кратово објектот кој што е спорен и да го исчистат од ствари. Влезот кон природниот локалитет и денеска останува затворен. Затворена и дрвената куќа која се користела како информативен центар. Изминативе денови имаше големи реакции по информациите дека за посета на Камени кукли Стојна и Димитар, кои преку Сдруженијето Извор го презеле локалитетот, самоволно наплаќале и до 20 евра за влезници. Оваа ситуација траела неколку години наназад, откако во 2019-та ова здружение како носител на проект било задолжено за локалитетот, но по завршувањето на проектот, наместо да го отстапат на општината, тие го узурпирале, како резултат на што следи и обвинение. Во 2024 година настанот бил пријавен и во ОВР Кратово, а потоа до основно јавно обвинителство Куманово е пуштено известување за преземени мерки и активности за локалитет Камени кукли во село Куклица Кратовско. Од ОЈО Куманово е покренат обвинителен акт против лицата СД и МД, како и против Сдруженијето Извор за кривично дело узурпација на недвижности, велат од СВР Куманово. Од општината вела дека и од порано имало обид да се стави крај на, како што велат, голготата околу функционирањето на локалитетот, но без успех. Сега се чека одлука на апелациониот суд, за да може да се започне со расчистување и средување на локалитетот.